Колега Спасовски, сега, наместо како во ваше време, да се врши брутална партизација на Министерството за внатрешни работи, да се носат луѓе од штабот на СДСМ на одговорни позиции, продавачи на кифли да се ставаат инспектори, сега се формира средно полициско училиште, од каде што државата ќе ги црпи најдобрите кадри кои што веќе ќе бидат подготвени. Сега нема да оставаме државата, граѓаните да недостоинствено чекаат колони и редици да извадат нормален пасош, туку законски, легитимно, за неколку дена се вадат документи. Сега не се даваат пасоши на белосветски криминалци како што е Седат Пекер, како што е целата мафија која што беше во бивши југословенските простори. Сега тоа го нема. Сега Македонија е држава која што има кредибилитет, углед меѓународен. Или да речеме, сега нема да се дозволи криминалците да хараат по скопските и кумановските и македонските улици, да има кокаин на секое место, туку гледате како секојдневно тие мафијаши, кои што барем во јавноста блиски биле до вас во тоа време, сега се зад решетки. Или случајно во ваше време дознаваа кога ќе се прават акциите, па ете случајно избегаа да не бидат соочени со правдата. Во делот на она како функционира државата, особено во делот на безбедноста и како се спроведуваат законите, да, мене ми е драго што вие имате различно мислење, затоа што вашето мислење граѓаните не го почитуваат.